Денеска играме Raider или Raider, како сакате. И ја играв малце сега и без скор ми е 25, а сега што направив ми е 8. И дојдов до петиот челендж. Едно кој виждам витамин С, зашто ја носам симбон. Што ова дрво од мото ми го дадов тоа е? Имам 4 мотори до сега. Хайде бе. Конеч. Че го помня в овече? Не си към мото. Е, кај ми е мото? Ебе ми е. Ова такова во специјално. С ова кола сам дивам. Че ви искаш да ще помърдам. Вие, колко е хубава. Може се? What? Защо? Не идваш колко... А, хубава снимање. Не иди. Айде бе. Чека, паун снимање. Идеме на кон. Е, ово сака. Ајде. I jump. Сака тебе. Маце, хоче зашто? О, че. Но, не, да продолжим. Вин, што? Рер. У, яко. Со, окей, раз. Не. Ай, забрало. Не требаше ова да го направам, не требаше. Добро, ова е челендж 6. Collective Games Engine, аха, добро. Да, инако собирам букви, но вие от фейскемот не гледате. Мислам дека ова ми е трета буква. Или четвърта и не сме да пак. Браво! Неко, зашто интересен сте? Я влазиш на... У школу гледам, я играт на телефоните. Гайде я да инстаграм на мото. Браво. Е, браво. Хайде, можеш. Еее. Ай. Не! О, си греши. И да пробвам още... Не сакам. И да пробвам още два пъти. И ке биде за ова видео. Ай, маце, вака, фитки му дай. И никуда ова игра за телефон и само едно взема. И... Колко ли ще съм взема?
Во другата епизод ќе ја попрема с Николска нема да стои тука, може доле ќе седи, не знам кај ќе ме дода. Браво. Стой, стой, стой. Не, не, не. Значи, кажете, още еднаш кај... Чао. И, седми челендж. Свати. Браво! Зумя буквата, yes! Още една буква ми фали, от фейска от нота гледам. Айде. Какво? Тя са така. Отвърте. Браво! Пързо се чува. Тук у мене скоро ми е 25. И... 21. И толкова за ма видео. И добро, ако не си еш ово видео, ставите лайк, препоратите се на мојот канал, го помина, и осми челенц. Добре, препоратите се на мојот канал, напишете долу, дарите да исакате уште, и... Чао!